Во дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Основното училиште Свети Климент Охридски во Струшкото село Драслајца денеска конечно доби едно место плюс, каде учениците, а и локалното население ке ги убавуваат своите спортски активности. Американскиот кошаркар Камерун Мур почина, откако колабрираше на синокешниот тренинг од кошаркарскиот клуб АВЕ Охрид. Започна новата сезона на театарски представи во Народниот театар во Охрид. Еден од 100 најдобри готвачи во светот во посета на Охрид и на Македонија. Во Дневников избор на вести од светот и спортот. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме за денеска, започнуваме со трите кои го одбележаа денешниот ден. Основното училиште Свети Климент Охридски во Струшко Драслајца доби нова сала. Кошаркар почина на тренинг во Охрид. Американските медиуми отворено заземаат страна во претседателската трка. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија УДВА во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Основното училиште Свети Климент Охридски во Струшкото село Драслајца денеска конечно доби едно место плюс, каде учениците и локалното население ке ги обавуваат своите спортски активности. Спортската сала заедно со дополнителните објекти е со површина од 950 метри квадратни, а почна да се гради пред помалку од 6 месеци, за сега комплетно да биде завршена и ставена во употреба. После неколку месеци интензивни градежни активности, конечно учениците, а и локалното население во Струшкото село Драслајца може да се пофалат со нова спортска сала. Спортската сала е во склоп на основното училиште Свети Климент Охридски и сега истото се збогати со уште еден дел, каде учениците и локалното население ќе може да уживаат во спортските активности во нови, по-квалитетни услови. Ова е еден голем плюс за да се покажат во светот на спортот. Знаете дека од Струшкото поднебје многу наши дечиња се далеку високо котираат во репрезентациските екипи, па така и во таа насока одиме и ние да го шириме духот на спортот, да имаме здрави деца кои што ќе спортуваат. Оваа спортска сала покрај 232 ученици ќе може да ја користи и локалното население што гравитира околу Драслајца. Се станува збор за спортски објект кој што има повеќе од 950 квадрати, од кои што само 600 се во рамки на спортскиот терен кој што ќе се употребува за потребите на учениците од оваа деветолетка. Исто така сум многу задоволен од фактот што целокупната опрема е пристигната и сега де факто сите реквизити кои што се потребни за реализација на часот по физичко образование учениците ќе ги имаат на располагање и секако наставниците. Основите за градба на спортската сала во основното училиште Свети Климент Охридски во Драслајца биле поставени во 1983 година, а нејзината градба продолжи пред неколку месеци за сега комплетно да биде завршена. Американскиот кошаркар Камерун Мур почина откако колабрираше на синокешниот тренинг од кошаркарскиот клуб АВЕ Охрид. 26-годишниот спортист синоќа првпат се појави на тренинг со играчите и требаше да представува ново засилување на охриѓани кои од оваа сезона ќе се надпреваруваат во првата кошаркарска лига. Првиот тренинг со екипата беше фатален за 26-годишниот американски кошаркар Камерун Мур од САД, кој пристигна како засилување за новиот прволигаш АВА Охрид во новата надпреварувачка сезона. Трагичниот настан се случи синоќа околу 21 часот и 30 минути во спортската сала Билјанини извори,
која е во рамките на спортско-рекреативниот центар Атина Бојачи, пошто веднаш била известена полицијата. На местото на настанот, веднаш пристигнал тим на брзата помош, кој само констатирал смрт на кошаркарот со американско потекло. На телото на кошаркарот не се пронајдени траги од насилство. По увидот кој го извршила екипата на СВР Охрид, а по наредба најавен обвинител, телото на починатиот е предадено за обдукција, по која ќе се дознае и причината за смртта. Инаку сега починатиот американски државјанин во Охрид пристигнал на трети овој месец, а пред да почне со тренинзите, Мурги поминал сите медицински тестирања и добил дозвола за тренинг од страна на лекарите. Започна новата сезона на театарски представи во Народниот театар во Охрид во Националната установа Центар за култура Григор Прличев. Октомври и ноември се месеци богати со театарски представи, каде охриѓани ке може да уживаат. Според директорот Горан Стојановски, оваа година охриѓани ке може да уживаат во неколку премиери и одиграни представи. Богата програма на представи во Центарот за култура Григор Прличев во Охрид, како што истакна директорот Горан Стојановски, се очекува за месец и половина да биде премиерата на представата Дениција во режија на Константин Плевнеш, а истата се работи во копродукција со Драмскиот театар во Скопје, за која пробите се веќе во тек, а додека останатите представи веќе си одат на репертоарот. А регуларно на репертоарот си одат представите господинот Благородник во режија на Дејана Николовска, парламентарки. Очекувам при крајот на октомври да биде прикажана и представата моноспектаклот на Никола Тодоровски «Писма од земјата» и овај проектот кој е во копродукција со неколку актери од нашата од театарот им провокација. Стојановски истакна дека се очекува да биде и премиерата на детската представа «Малиот принц», со што може слободно да се каже дека програмата е сериозно богата за во ноември, а во декември се очекува и нова детска представа која што ќе биде наменета за најмладите. Според Стојановски, најголемите придобивки ќе се почувствуваат откако ќе биде изграден новиот театар, каде публиката навистина ќе може да ужива во представите. Ова е стара зграда, нели па ќе се преселуваме во нова зграда, здрави Боже, за некоја година. И тогаш охриѓани ги имаат убава зграда. Ансамблот очекувам да се зголеми, значи актерски, било каков уметнички. Така да, веројатно, за некоја година тоа би било стандардизирано. И тогаш мислам дека Охрид навистина ќе има што да каже во смисла на театар. Стојановски додава дека можеме да кажеме дека театарот во Охрид е сериозно заживеан, со тоа што традицијата веќе е почната, само истата сега треба да се втемели. Можеме да кажеме дека имаме една публика со која можеме да се гордееме и се надевам дека наредниот период публиката ќе има можност да расправа околу квалитетите на нашите програми, истакна Стојановски. Еден од стоте најдобри готвачи во светот, Гијафранко Кијарини, во посета на Охрид и на Македонија. Целта на неговата посета е да ги истражува кујните на источноевропските земји, со што би ги одбрал најдобрите рецепти и би направил една комбинација која ќе во одушевува. Меѓу другото, Гијафранко Кијарини во Македонија ќе одржи мастер часови за готвачи, со цел да им го пренесе своето знаење на сите оние кои сакаат да научат нешто повеќе за готвењето. Поминувајќи 8000 километри, посетувајќи ја Словенија, Хрватска, Босна и Херцеговина, па се до Украина, врвниот светски готвач Гијафранко Кијарини и неговата сопруга, нутриционистката Ана Кијарини, во посета на Македонија со цел да ја истражат нашата македонска кујна и да ги откријат талентираните македонски готвачи. Како што ќе каже Гијафранко Кијарини, воодушевен е од народот пред се, од тоа колку македонците сакаат да научат да погледнат нови техники поврзани со декорација, технологијата и новините во готварството. Тој вели дека Македонија е едно извонредно место, каде има огромен број природни убавини, но и локални органски производи кои може да се комбинираат за да се добие еден одличен рецепт. So we try to also promote the use of ingredients that are Macedonian that some people don't know how to use them. На овој начин, сакаме да ги промовираме македонските продукти и состојки кои не се користат толку многу во приготвување на храната, но исто така, сакаме да ги внесеме овие локални производи од органско потекло во интернационалната кујна, со што би ги натерале сите да сватат колку може да биде убава комбинацијата на македонските продукти со италијанската кујна на чинија.
Джианфранко Кјарини веќе подолго време патува и ги проучува националните кујни во Источна Европа, со што сака во делот на својот проект да ги одбере најдобрите рецепти и јадења и со нивна комбинација да создава нови вкусови. Во Македонија и со една друга цел, и тоа за да одржи мастер часови за готвачи кои сака да ги научат техниките во неговото готвење. Тие часови се предвидени да ги одржи во Скопје на 7 октомври, а на 12 и 14 октомври заедно со врвните македонски готвачи Димитар Арнаудовски, Владко Огненовски и Филип Чаловски ќе се представат пред Скопјани со гала вечера. Главниот готвач Димитар Арнаудовски вели дека се почестени од неговата посета и навистина огромно е задоволството да се има едно вакво светско име во Охрид. По повод неговата посета на Охрид, Арнаудовски срдечно го пречека со еден традиционален рецепт – охридска јагула. Се договоривме со уште двајца други шефови да му спремаме традиционално охридска јагула, значи од Охридското езеро. Денеска бевме на прошетка во Свети Наум, по изворите, видоја и на лице место, значи таму и јагула. Ја слушнаа приказката за јагулите и очекуваат дека ќе биде многу вкусно, сега ќе видиме, тие ќе кажат. Джианфранко Кјарини е еден од најдобрите стоготвачи во светот, а неговата цел е да ја истражи источноевропската кујна, која, како што вели и самиот, многу малку е истражувана, а има многу што да се види и научи од неа. Шарената револуција во знак на солидарност одржа собир пред кривичниот суд за поддршка на Павле Богоевски, кој требаше да се појави на судење. Сепак, почетокот на судскиот процес против активистот на Шарената револуција Павле Богоевски, кого основното јавно обвинителство го товари за учество во толпа која ќе изврши кривично дело, дело за кое следува парична казна или казна затвор до 3 години е одложен. Според обвинителството, Богоевски се обвинува за фрлање балони со боја кон Министерството за култура, чиј објект пак е прогласен за културно наследство. Рочиштето сега е презакажано за 14. ноември во 11 часот и 30 минути. Дополнителниот заменик министер за внатрешни работи Оливер Андонов го обвини техничкиот министер Оливер Спасовски дека сака да го цензурира. Покажа документ кој го добил со кој Спасовски не му дозволува да одржува пресконференција и да има јавни настапи без согласност на неговиот кабинет. Андонов информираше и дека Спасовски на вработените во одделението за односи со јавност им забранил логистички да го поддржуваат Андонов, воспротивно им се заканил со дисциплински мерки. Дополнителниот заменик министер за внатрешни работи Оливер Андонов го обвини министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски дека се обидува парцијално да толкува закони. Ова е навреда за демократијата и за граѓаните кои имаат право да ги слушнат сите страни, рече Андонов. Андонов се повика на законот за влада, со кој, како што вели, во преодната влада министерот и дополнителниот заменик заедно и рамноправно учествуваат во остварувањето на надлежностите и смета дека законот за организација на органите на држава Главна управа мора да се гледа во корелација со законот за влада. Не учествувам во извршувањето должност дополнителен заменик министер за внатрешни работи на Република Македонија за да ги задоволувам формалните потреби на господинот Спасовски и да учествувам во неговата забава поттикната од неговиот лидер Зоран Заев. Министерството за внатрешни работи не е политичка испостава на Социјалдемократскиот сојуз. Од кабинетот на министерот Спасовски одговорија со соопштение дека овие правила функционираат со години и целосно ја негира информацијата дека на секторот за односи со јавност му е забрането да му дава логистичка поддршка на дополнителниот заменик министер. Комуникацијата на МВР со јавноста се врши исклучиво согласно одредбите на Законот за внатрешни работи, Законот за полиција и упатството за начинот на остварување комуникација со јавноста, кое е потпишано од поранешната министерка Гордана Кулковска, а изготвено во јули 2007 година. Според законската регулатива, дополнителниот заменик министер Оливер Андонов има ингеренции само за прашање во врска со изборите. Во МВР не може да биде дозволена двојна команда без оглед на нечии желби и амбиции. Во МВР мора да се почитува законот. Андонов се осврна и на вчерашната изјава на Спасовски дека нема пари во буџетот за плати на 125 нововработени во МВР, кои добиле решенија пред тој да стапи на функција. Дополнителниот заменик министер информираше и дека вчера до Управниот суд поднеле пријава за 11 темина кои Спасовски ги постави на раководни позиции.
Почнува целосната исплата на оштетените лица од поплави, одлучи владата. Исплатата ќе се реализира во неколку транши овој и наредниот месец. Со првата транша, вредна 118 милиони денари, ќе бидат офатени 947 предмети, или 25% од засега утврдените 4000. Соопшти владиниот подпарол Александар Георгиев. Според него, првата транша би требало да се реализира до крајот на оваа недела. Владата на Република Македонија донесе одлука за започнување на исплатата на обештетување за граѓаните погодени од поплавите кои се случија во август. Владиниот портпарол Александар Георгиев информираше дека на граѓаните ќе им биде исплатена сума од 100% од проценетата штета. Ваков вид на исплати кои што се во висина од 100% од проценетата штета прават многу мал број на земји во светот. И токму тој факт е централна суштина и фокус на овој процес. Овој факт е погрешно или пак некоректно да се минимизира или пак поценува, напротив, треба соодветно да се вреднува и да се акцентира. Процесот на исплата ќе се одвива во 4 транши, а во првата се опфатени 947 предмети за кои се одвоени 118 милиони денари. Според апроксимативната вкупна бројка на предмети, ова значи дека со првата исплата ќе бидат опфатени околу 25% од предметите, истакна Георгиев, кој додаде дека траншите ќе се исплаќаат во октомври и ноември. Сите ние треба да инвестираме во сигурноста на граѓаните. Граѓаните треба да бидат сигурни дека она што беше ветено од страна на владата на Република Македонија ќе биде испорачано кон нив, и сите ние треба да инвестираме во таа сигурност на граѓаните. Ние како влада пред се во средства и во амбиент, а сите останати општествени чинители како амбиент и атмосфера на сигурност во рамките на овој процес. Според Георгиев, првата транша од исплатата би требало да се реализира до крајот на неделава. Гостиварец се соочил со несекојдневен инцидент. Имено откако ги завршил секојдневните обврски, сакајќи да се врати во својот автомобил, наишол на змија која влегла во моторот на неговото патничко возило. Пожарникари, полицајци, жители, сите во потрага по змија. Инцидентот се случил во близина на големиот пазар во Гостивар, каде змијата влегла во моторот во автомобилот кој бил паркиран. Собственикот на автомобилот, Opel Astra, откако ги завршило врските околу пазарувањето при ваќањето кон автомобилот, ја забележал змијата како излегува од просторот кај предното тркало. Плашејки се да не биде каснат, настанот го пријавил во противпожарната единица и полицијата. За кратко време, тие започнале со пребарување на возилото, а се приклучиле и граѓаните кои биле во близина. Змијата влегла во моторот, а пожарникарите интервенирале со вода, но не успеале да избркат. По неколку часови обид, на крајот пајак службата го пренесе возилото надвор од градот, надевајки се дека змијата сама ќе го напушти автомобилот. За сега се уште не се знае како заврши оваа несекојдневна случка во првиот град на Вардар. Во продолжение на дневников следува графички приказ на УДВА Метео.
Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатно попладне.